Повеќе од 100 луѓе вечерва протестираа пред Собранието во Скопје против усвојувањето на законот за двојазичност, со кој, како што истакнаа, ќе почне крајот на државата. Здружението Тврдокорни, Светскиот македонски конгрес и неколку други здруженија го организираа протестот, на кој демонстрантите истакнаа транспаренти на кои беше напишано „Една држава, еден јазик и дома и во светот“, „Законот за јазиците е антиуставен“, „Предавството не е демократија“. Тие побараа владата да го повлече предлог законот за јазиците. Доколку законот за употреба на јазиците сепак биде донесен, ќе побараме писмено претседателот на Републиката да не го потпише указот за негово прогласување. Трето, ако сепак законот биде објавен во Службен весник на Република Македонија, ќе поведеме иницијатива до Уставниот суд да го поништи законот како неуставен. Четврто, ја разгледуваме опцијата за собирање 150.000 потписи од избирачи заради распишување задолжителен референдум за законот за употреба на јазиците, договорот меѓу Македонија и Бугарија од 1 август 2017-та и забрана за промена на името на државата со референдум, со промена на уставот или со ратификација на меѓународен договор во Собранието. Иницијаторите на протестот наведоа дека Собранието треба да го отфрли разгледувањето на законот, бидејќи, како што велат, воведувањето на двојазичноста е противправен чин и ги става во нерамноправна положба помалите етнички заедници. За утре иницијаторите најавија нов протест.